Воштипските рурални села, бројот на старите ергени се повеќе расте. Нови семејства тешко се формираат, бидејќи момите бегаат, а ергените кои остануваат немаат со кого да создадат семејства. Како причина ергените од овдешните села, велат дека момите не сакаат да работат земјоделие и стучарство, сакаат да живеат во град, а исто така бираат и сакаат повеќе имотни ергени, велат тие. Но ваквата состојба ја констатираат и повозрастните. Најбитното што секоја девојка што е, пример да речеме ти која девојка да си, сега бираш машко да ти е побогато, да има и кола, да има и стан. А она што е попросто, па не ја ни тражат па. Таа што е поучена, она бира. Значи времето е дошло лошо, нејарно. Нема ли тука девојки па? Баба, може да имам, и девојките бират, и машките бират, и не може да изберат. Има ергени колко сакаш, стари ергени, 50 години. И која е причината, зашто не се жени? Неки нико село. Некои од неженетите ергени, чарето го бараат по невести во Албанија. Порано имаше луѓе, сите работеа, се беше поарно, но сега сите сакаме со малку работа повеќе пари. Младите заминуваат во поголемите градови, никој не сака да седи во село, вели еден од жителите. Над 40 години па нагоре има стари ергени во трите села, Аргулица, Козјак и Цребулево, а вкупно се околу 40 мина. Сепак за нив се уште постои надеж, некои решенијето го бараат во албанските невести, кои се спремни и многу да платат за нив.